свештеномаченик Климент, епископ Анкирски. Роден е во 258 година во градот Анкир од татко незнабожец и мајка христијанка. Неговата благочестива мајка Ефросинија му прорекла на синот маченичка смрт и го оставила кога Климент имал само 12 години. Нејзината другарка Софија го зела Климент во својата куќа како син и помогнала за неговото воспитување во христијанскиот дух. Климент бил толку прочуен поради неговиот добродетелен живот, па затоа и бил избран за епископ на градот Анкира во 20-та година од својот живот. Во млади години тој стекнал старечка мудрост и со голема воздржаност го скротил и го победил своето тело. Се хранел само со леп и со зелје, не јадел ништо заклано или крваво. Во времето на Диоклицијан бил толку страшно мачен како никој никогаш од постанокот на светот. Цели 28 години поминал во маки и по затвори. 11 мачители го малтретирале и го мачеле. Кога го удирале по лицето, го плукале и му ги кршеле забите, тој му довикнал на мачителот Дометијан: «Ми правиш почест, о Дометијане, а не ме мачиш, бидејќи на мојот Господ Исус Христос му беше толку биена устата и образите, толку му беа удирани со шлаканици, па еве и јас недостојниот со тоа се удостоив». Кога бил доведен пред царот Диоклицијан во Рим, царот поставил на една страна разни орудија за мачење, а на друга дарови, одликувања, одела, пари, се што можел царот да подари, па му рекол на Климент да избира. Христовиот маченик со презир погледнал на сите царски богатства и ги избрал орудијата за мачење. И бил мачен неизмерно. Парче по парче месо му било кинато од телото, така што коските белееле под месото. Најнакрај бил исечен од војниците во 312 година во црквата во Анкир, каде што служел како архиерей. Чудата на светиот Климент се безбројни. Спомен на шестиот Вселенски собор. Овој собор бил одржан во Цариград прво во 681 година, а потоа во 691 година. Овој собор ги осудил еретиците монотелити, кои погрешно учеле дека Христос имал само божествена волја, а не и човечка. Покрај тоа, на тој собор се донесени и неколку правила за редот и дисциплината на свештенството. Овие светители спаѓаат во редот на неподвижни празници и нивниот спомен се празнува секогаш на истиот датум.